Се уште е во живото загрозувачка состојба шестоделеницот Никола, кој завчера падна утресално од третиот кат од зградата во која живее. И по извршената хирушка интервенција на главата, здравствената состојба на детето е сериозна, информираат од Карел. Несреќата се случи завчера околу 22 часот, откако детето случајно падна од тресалната на станот, што е беззаштитна ограда. Соседите вчера видно потресени, пред камерите раскажуваа за несреќата. Се предпоставува дека менувајќи канали на телевизорот, детето изгубило ориентација и паднало од тресалната. Го држало и Далинското, вика со него, вика, оно ма се погледнало е несо сигурно. Така е паднало надоле. Он си лееше на земја, пискаше, викаше, брзата помош дојде, земаа го, однесе. При падот 12 годишното дете се здобило со тешки телесни повреди, скршеници по рацете, главата, ребрата и нозете. Од страна на истражните органи, на лице место извршен и увид, со цел да се утврдат причините за несреќата.